Сакам да нагласам дека сум политички неопределен. Јас го поддржувам мојот представник Христо Сакалиев, односно сум член на неговата независна советничка листа, или како би ја нарекол помала партија, бидејќи секојдено нашиот број се зголемува и таа гласи група избирачи Христо Сакалиев. Пред некој ден, заедно со мојот представник, бевме пред медија и дадовме заедничка изјава како успешни спортисти. Но сега сум повторно повикан и повторно прифатив да дадам изјава, малку поопширна околу прашањето за референдумот од погледот на спортот. Најпрво, повторно сакам да кажам, ниту сум притиснат од политичка партија, ниту пак сум оценуван да испаднам пред медија. Напротив, кога ја имам оваа шанса, самиот сакам да се изјаснам според времето кој ми го пружи медијата. Оваа шанса, луѓе, не се пружи постојано. Оваа шанса ни се пружи еднаш во 30 години и не смееме да ја испуштиме оваа предност. Нареден пат ќе нема, ќе останат само последици. Овие 27 години сите лидери воделе политика за во Европска унија и НАТО, но никој не застанал цврсто и да го издржи предизвикот до крај. Но затоа пак се нашол еден од мајка роден по име Зоран Заев. Тој изризикувал све што има во себе за да им докаже на македонските граѓани и европските сили дека Македонија постои. И ние имаме став и храброст да излеземе пред Европа и да си го побараме тоа што ни е замислено, ајде да не кажам тоа што е наше, но и да го добиеме тоа, а не само да го побараме. Не може државен првак, меѓународен и балкански првак, целиот ден да го поминува на нива, воедно после нива, да иде на школо и на крај, како капак, да иде на тренинг и да очекуваме од истиот 100% енергија и креативност на тренингот, па и одредени резултати на надпревар. А со што, драги мои? Со тегла ајвар? Со леп и ајвар цел ден, секој ден ли? Ве молам, луѓе, плаќаме од джеб да идеме на надпревар, за да ги докажеме нашите способности, колку ние вредеме. А најважно е за спортистите од борачки вештини, тие плаќаат за да идат на надпревар, што? За да кинат мускули, лигаменти и да набиваат зглобови, ајде да не кажам попросто, даваат пари за да идат да ги тепат на надпревари. Се разбираме ние спортистите. Каква е таа слава? Дали само за сликаза на Facebook и Instagram? Не. Се жртвуваме себе си за да не знаат ние ни дека спортуваме, ни дека успеваме во спортот. Еве, ви кажувам еден пример од секојдневниот живот. Таткото работи и зема 15.000 денари. Мајката е невработена или вработена, а зема до 15.000 денари, половина од парите идат за сметки, половина за факултет на сестра ти, затоа што таа треба да заврши диплома, нели? За таа утре да не го помине животот на нива, со рани на телото, или да работи до 15.000 денари. И остануваат пари за леп и толку. А вие, нели, како син на таа фамилија и како брат на вашата сестра, сакате да побарате некој денар да ви дадат за овоше и зеленчук. Нели, вас ви треба енергија, вие сте спортист. Но дали имат тие пари да ви дадат? Но дали и вреди да го купите тоа овоше? Зашто цената на овошето стигна скоро колку цената на месото. А, додека со месото, значи би поминале цела фамилија еден оброк, а со таа банана или со тоа овоше би поминал само оброкот за тебе, како спортист. Разговорот беше дека ако сме спортисти, ние треба да живееме од спортот, да вежбаме од љубов и срце, а не да не представуваат како спортисти, а истите да работат како келнери, за да можат да спечелат една дневница, да уплатат 600 денари тренинг за да тренираат. Јас немам и не мешам никаква партија, ниту политика. Да имаше шанса опозицијата околу оваа ситуација и тогаш ќе го мислев истото. Но никој не успеа на ова прашање да го истекне во овие 27 години и сречата била кај господинот Зоран Заев, тој ја има честа и храброста да го воведе овој референдум за подобра идеја на Македонија и македонските спортисти, кои ќе се пробијат ширум на секаде. Не може да тапкаме во место, луѓе. Не, не може повеќе. Ке има фондови, ке има извори, средства, предвидени за нас спортистите, спортски стипендии, помош околу спортската опрема и помош спортистите да го живеат својот живот замислен со љубов кон спортот. На луѓето им е досадено и се изморени од фактот што другите им кажуваат што треба да прават. На луѓето им е досадено од нивните животи, бидејќи се контролирани од другите и им е досадено да бидат манипулирани. Ви кажувам, ке има промена и таа промена нема да дозволи спортистите да се мачат и да живеат вака како што живеат сега.
Не се откажувайте, секој почеток е тежок. Ние тек починиме да се развиваме. Еден мој сопартиец и успешен тренер ми рече, спортот е долга нива за орање. Ке го разберете тоа. Заедно сме посилни, заедно можеме да направиме многу работи и голем успех. Заедно можеме да ги споделиме талентите што ги имаме и заедно можеме да направиме разлика и промена во нашите животи и животите на близките до нас, луѓето што ги знаеме и што ги сакаме. Преземете одговорност за вашите животи спортисти. Тоа што го правите, правете го од љубов и верувајте во тоа. Не ме интересира вашата возраст. Не ме интересира колку сте млади или стари. Не ме интересира колку сте паметни или не сте. Не ме интересира колку сте едукативни или не сте. Тоа што ме интересира македонци и спортисти е да не се чувствувате отфрлени, да не се чувствувате мали и слаби. Сите ние заслужуваме повеќе, сите вие заслужувате повеќе. Сакам да ве видам како вежбате од срце, како градите своје име, како градите свој авторитет во оваа наша и заедничка Македонија, во оваа наша македонска држава. Сакам да го доживеете вашиот сон. Имињата на нашите спортисти ќе бидат прочуени и зарезани, а името наше македонско ќе одекне и преку океаните. Јас сум за овој референдум, да успее, успее и ти.